Насамо неколку денови пред неговиот 86-ти роден ден, денеска во Скопје почина маестро Александар Джамбазов, диригент и композитор со потекло од Штип. Целиот свој работен век Джамбазов го минал во македонската радиотелевизија како диригент и на танцовиот и ревискиот оркестар. Джамбазов има реализирано безброј снимки и концерти во живо. Настапувал во земјава и во странство, а добитник е на голем број стручни награди. Автор е на голем број детски песни. Иницијатор и долгогодишен диригент беше на фестивалот за деца Златно Славејче во Скопје. Негов син е познатиот актер и шоумен Игор Джамбазов, кој ја потврди веста за неговата смрт. Си замина нашиот маестро, тивко и нечено како што живееше во последните 25 години. Од денеска, конечно со својата Анче. Вечен, нека ни е споменот на тебе, маестро мој. Стои во објавата на Инстаграм профилот на Игор Джамбазов.